Чувствувам одговорност во законските обврски кои ги имам како министер во делот на постапката за одобрување и печатање на учебници. Сепак дискутабилно е зошто Комисијата за спречување и заштита од дискриминација не реагирала и претходните години, туку само сега, вели министерот за образование и наука Јетон Шакири во врска со најавената тужба на Комисијата за недостигот на учебници во основното и во средното образование. Мојот главен аргумент ќе биде транспарентните информации што така како што ги имам доставено и ќе ги доставам до комисијата за дискриминација. Зошто го кажувам тоа? А сите со податоци и факти. На пример, доставена програма, доставен ракопис, доставени забелешки, одобрен ракопис, доставен готов до педагошка служба и доставен до учениците. Јас можам да гарантирам дека после одобрен и договор помеѓу авторот и МОН, што е подпишан од моја страна, во тој период, ако имам задоцнато нешто, тука да одговарам и од комисијата и од сите други институции. Еве да ги земаме предвид само последните три години. Зарем не можеше да се најде со одветно решение за да се превенира проблемот со учебниците? Значи, вие веќе знаете со кои проблеми се соочувате во изминатите три години и повторно доаѓаме во ситуација. Јас сум во период во ресорот повеќе од една година и неколку месеци. Што се однесува од претходно, тоа што го кажа, вие знаете дека ја во јавноста имаше дискусија само од прво до трето одделение да се има печатени учебници, а од четврто и натака да не има печатени учебници, да се има дигитални учебници. И од тука, например, и заедно и со председателката на комисијата имаме дискутирано, зошто тогаш председателката или не имат формирано предмет за дискусија дали ќе треба да се има печатени или дали ќе треба да се има дигитални или електронска верзија на учебници. Дел од родителите реагираа дека фотокопирници на Пит Пазар и во населбата Ѓорча Петров веќе продаваат копирани учебници во боја 4 за 1000 денари, додека МОН не може да обезбеди учебници. Јас веднаш ќе реагирам заради тоа што ние имаме секојдневен извештај како доаѓа постапката за одобрување и печатење на еден учебник. Не може да се печати учебник кој авторското право е МОН. И тоа авторско право го има само Министерството за образование и наука. И ние, еве, веднаш ќе реагираме кај надлежните институции за да реагира, да не се злоупотребуваат родителите. Во меѓувреме, веќе четврта година, голем број ученици се без основното средство за стекнување на знаење. Комисијата за спречување и заштита од дискриминација востанови дека се работи за најтешка форма на дискриминација која опфаќа многу ученици од основното образование.